Алкохол, риба, цигари, посни прехрамбени продукти. Ова најмногу се купувало викендов за време на најдолгиот полициски час досега во Македонија. Маркетите со полни раце работа. Онлајн нарачките постојано пристигнуваа. Се пакуваа пакети и се доставуваа до врата. Кога почна пандемијата со COVID-19, значи, нарачките цело време, значи, се зголемуваат, граѓаните со цел да се заштитат, си нарачуваат, значи, преку интернет и сега како мерките се заоструваат, така, значи, нарачките си се зголемуваат. Претежно, значи, прехрамбени производи, овош и зеленчук делот на пилјара, свежото месо, рибара, шеќер, брашно, зејтин, сувомеснати производи, значи, не можеме точно да кажеме, бидејќи све се пазари. И дежурните аптеки добиваа голем број нарачки. Се барале аналгетици, антибиотици со претходно препишан рецепт, како и терапии за хронични болести кои треба континуирано да се примаат. Побарувачката за гелови и останати препарати за дезинфекција била значително намалена во однос на работните денови. Телефоните постојано ѕвонеа и во рестораните. Најмногу граѓаните нарачувале пици, риба и рижото.